Глава 15. Овој пат или кука или јас. Низ животот на сите ни се случуваат чудни работи и треба да мине одредено време за да забележиме дека се случиле. Така, на пример, одеднаш забележуваме дека не слушаме со едното уво, а не знаеме колку време веќе еве да речеме половина час. Токму такво искуство имаше Петар вечерта. Кога последен пат го видовме, тој се прикрадуваше на островот со едниот прст на неговите усни и со раката на камат. Тој го виде крокодилот како минува без да забележи ништо чудно, но потоа се сети дека се слуша од чукувањето на часовникот. Од првин тоа му звучеше морничаво, но набрзо заклучи дека часовникот престанал да работи. Без да размисли за чувствата на стариот познајник, кој ненадејно бил лишен од својот најверен придружник, Петар започна да размислува како да ја искористи таа неповолна ситуација во своја полза. И тогаш реши да го имитира звукот на часовникот за да поверуваат дивите зверови дека тој е крокодилот и да го остават да помине без проблем. Тој извонредно го имитираше очекувањето на часовникот, но резултатот беше непредвиден. Крокодилот беше меѓу тие кои го слушнаа звукот и почна да го следи, но никогаш нема да дознаеме дали го следеше за да си го поврати тоа што го загубил или беше уверен дека часовникот повторно почнал да чука, затоа што крокодилот е глупав звер. Петар пристигна на бродот без никаков проблем и продолжи право во водата, без да биде свесен дека навлекувањето во една нова средина. Така многу животни минуваат од земјата во водата, но ниту еден човек што јас го знам. Додека пливаш имаше само една мисла. Овој пат, или кука, или јас. Го имитираше звукот на очукувањето толку долго, што веќе продолжи да го имитира без да биде свесен за тоа. Доколку беше свесен, ке престанеше, бидејќи требаше да се качи на бродот, а при тоа да продолжи да го имитира очукувањето на часовникот, иако идејата беше гениална. Тој не би се досетил на тоа. Напротив, тој си мислеше дека се качил на бродот нечујно како глушец и беше воодушевен кога ги виде пиратите како ползат од страф од него, додека кука се криеше меѓу нив без ниту грам достоинство, не баре го слушнал крокодилот. Крокодилот, штом се досети на него, го слушна звукот тик-так. Прво си помисли дека звукот доаѓа од крокодилот и се сврте наназад за да види. Тогаш свати дека тој самиот го испушта звукот и во истиот миг му стана јасно што се случува. Колку умно од моја страна, си помисли веднаш и им даде знак на момчињата да не плескаат со рацете. Во тој миг се појави крмарот Ед Тејнте од предниот дел на бродот и дојде на палубата. А сега, читателу, гледај како се одвиваат работите, следејќи го времето на часовникот. Петар удри машки и силно. Џон му ги стави рацете на устата на несрекниот пират за да не испушти крик. Тој падна на набред. Четири момчиња го фатија за да не се слушне струполувањето. Петар им даде знак и тие го фрлија трупот во водата. Се слушна плисок, а потоа завладеа тишина. Колку време беше потребно? Еден. Малиот започна да број. Веднаш потоа, Петар на прсти исчезна во кабината затоа што не само еден, туку повеќе пирати собираа храброст да се свртат и да видат што се случува. Сега веќе можеа да си го слушнат забрзаното дишење, што укажуваше на тоа дека страшниот звук престанал. «Си заминал, капетане», рече Сми, додека си ги бришеше очилат. «Се е повторно мирно». Кука полека ја крена главата и наслушнуваше толку упорно, што можеше да го слушне одекот од очукувањето и немаше никаков звук. И тој цврсто си справи. Тогаш одиме на штицата. Дрско извика со уште поголема омраза кон момчињата, кој го има видено смртно преплашен. Започна да си подпевнува една злобна песна.
Јуху, јуху, тука е немирната птица. И понеа ќе зачекорите во овој час, таа ќе се накоси надолу и тогаш ќе ви нема спас. Уште повеќе за да ги заплаши заробениците, иако при тоа малку го загуби достоинството, тој танцуваше по замислената штица и им правеше гримаси додека пееше. Кога заврши со пеењето, ги праша: дали сакате да ја погалите мачката пред да зачекорите на штицата? Кога го слушнаа тоа, тие паднаа на коленици. Не, не, тие врескаа толку тажно што сите пирати се насмеаја. Донеси ја мачката Джукс, му нареди Кука, во кабината е. Кабината? Петар беше во кабината. Децата се погледнаа едни со други. Да, да, безгрижно рече Джукс и супати кон кабината. Тие со поглед го следеа и не беа свесни дека Кука продолжил со својата песна, а во пеењето му се придружили неговите кучиња. Јуху, јуху, мачката што гребе, опашки има 9 и кога по грб ти шара. Кој беше последниот стих, никогаш нема да дознаеме, затоа што песната ја прекина еден страшен крик од кабината. Лелекот се пренесе низ целиот брод и исчезна. Потоа се слушна гракање, кое што момчињата добро го познаваа, но за пиратите тоа беше поморничево од самиот крик. Што беше тоа? Извика Кука. Да, 2. Свечено рече малиот. Италијанецот чеко известно време се двоумеше, а потоа се симна во кабината. Од неа излета целиот избезумен. Што се случи со Бил Джукс, куче едно? Фрчеше Кука надвиснат над него. Тој е мртов, избодене, одговори Чеко со тивек глас. Бил Джукс е мртов, преплашено извикаа пиратите. Кабината е мрачна како рудник, рече Чеко со треперлив глас. Но таму внатре има нешто страшно, тоа нешто што гракаше. Кука ја забележа возбудеността на момчињата и спуштените глави на пиратите. Чеко, му се обрати со непоколеблив глас. Оди, донеси ми го тој гавран. Чеко, кој беше најхрабар меѓу храбрите, ползаше пред својот капетан и извикуваше: не, не, но Кука си предеше, гледајќи во својата канча. Рече дека ќе одиш така, Чеко? Замислено го праша. Чеко тргна, но предходно ги крена рацете во знак на очој. Немаше повеќе пење, сега сите само слушаа и повторно се слушна смртен крик, а потоа гракање. Никој не проговори, освен малиот. 3, рече тој. Кука им даде знак на своите кучиња да се соберат. Проклети да сте, загрми тој. Кој ќе ми го донесе тој гавран? Почекај прво Чеко да излезе, рече Старки, а другите му се придружија. Како да слушнав дека ти си бил доброволец, Старки, рече Кука како мачка што преде. Ни случајно, извика Старки. Мојата Кука мисли дека си доброволец, рече Кука и му се доближи. Се прашувам, Старки, нели не би било убаво да ѝ го расипуваш расположението на Куката? Попрво ќе висам отколку да влезам таму, тврдоглаво одговори Старки и повторно ја доби поддршката од екипажот. Дали е ова бунт? Праша Кука со глас, помилозвучен од кога и да било. Со Старки како оровудец? Имајте милост, капетане, ци молеше Старки и веќе сиот се тресеше. Ајде да се ракуваме, Старки, му рече Кука и му ја подаде својата рака. Старки гледаше наоколу во потрага по помош, но сите го напуштија. Колку што се повлекуваше, така Кука му се доближуваше. И од очите веќе како да му излегуваа искри. Со очајнички вресок, пиратот скокна врз топот и се фрли во морето. 4, рече малиот. И сега им се обрати Кука со учтиви зборови. Дали некој друг од вас спомена бунт? Зграпчи една светилка и мавтајки заканувачки со својата Кука, изјави.
Јас сам ќе го фатам тој гавран. И се симна надолу во кабината. Пет! Малиот имаше голема желба да го изговори тоа. Си ги навлажни устните за да биде подготвен, но Кука излезе ползејки без својата светилка. Нешто ја изгасна светилката, рече со немир во гласот. Нешто, повтори Мулинс. Што е со Чеко? Праша Нудлер. Тој е мртов исто како Джукс. Накратко им соопшти Кука. Неговото колебање како да се врати на акусо и му остави лош впечаток и повиците за бунт повторно се слушна. Сите пирати се суеверни и тогаш Куксон рече. Велат најсигурен знак дека некој брод е проколнат е ако на него има повеќе луѓе од колку што е потребно. Имам слушнато, промрмори Мулинс. Дека тој секогаш на крај се качува на пиратскиот брод. Дали има опашка, капетане? Велат дека кога доаѓа, доаѓа како олицетворение на најзлобниот човек на бродот. Рече друг и злобно го погледна Кука. Дали има Кука, капетане? Дрско праша Куксон и еден по еден сите почнаа да извикуваат. Бродот е проколнат! Децата не можеа да одолеат на тоа, а да не се насмеат. Кука имаше целосно заборавено на своите заробеници, но сега, кога се заврте и ги виде, лицето повторно му светна. Момчиња, му довикна на својот екипаж. Ева го планот. Отворете ја вратата од кабината и внесете ги внатре. Нека се борат за живот со гавранот. Ако го убијат, спасени сме. Ако тој ги убие нив, ќе биде тешко нам. За последен пат неговите кучиња му се восхитуваа и посветено ја извршија неговата заповед. Момчињата, кои се преправаа дека даваат отпор, беа втурнати во кабината и вратата им беше затворена. Сега слушајте, извика Кука и сите слушаа. Но никој не се осмели да гледа во вратата. Освен еден, а тоа беше Венди, која сето тоа време беше врзана за крмата. Таа не очекуваше ниту вресок, ниту гракање, ниту чекаше, туку чекаше Петар на повторно да се појави. Не мораше долго да чека. Во кабината тој го најде она што го бараше. А тоа беше клучот со кој ќе ги ослободи децата од оковите. Потоа сите се прикрадоа, вооружени со што им дојде при рака. Петар прво им даде знак да се скријат, а потоа го пресече јажето со кое беше врзана Венди. Тогаш немаше ништо полесно од тоа да одлетаат заедно, но имаше нешто што ги попречи, а тоа беше дадената заклатва. Овој пат, или Кука, или јас. Па така, откако ја ослободи Венди, и шепна да се скрие заедно со другите. А тој го зададе на изиното место, кај крмата и си ја префрли на изината наметка, за да не го препознаат. Потоа зеде длабок здив и гракна. За пиратите, крикот значеше дека сите момчиња во кабината се мртви и ги фати паника. Кука се обиде да ги охрабри, но кучињата му ги покажаа забите. И знаеше дека ако го сврти погледот од нив, веднаш ќе го нападнат. Момчиња, рече тој, подготвен да им се умилкува или да ги удри ако е потребно. Но не подкликнувајќи ни за миг, продолжи. Сватив што е работата. На бродов има злокобен дух. Да, потврдија тие, тоа е човек со кука. Не, момчиња, не, тоа е девојката. Пиратските бродови никогаш немаат среќа кога една жена се наоѓа на нив. Работите ќе се средат кога веќе ќе ја нема. Некој од нив се сетија дека тоа се зборовите на Флинт. Вреди да се обидеме, рекоа со сомнеш. Фрлете ја девојката во морето, извика Кука и тие веднаш тргнаа кон појавата со наметка. Никој не може да те спаси сега, девојченце, подбивно се закануваше Мулинс. Е, не еден.
одговори појавата со наметка. А кој е тоа? Петер Пан, одмазникот. Беше страшниот одговор и додека го изговори тоа, Петер ја фрли наметката. Тогаш сите сватија кој се ослободувал од нив. Еден по еден во кабинет. Кука два пати се обиде да пушти глас и два пати не успеа. Во тој страшен миг ми се чини дека неговото дивечко срце ја откажа. На крајот тој извика. Исечете го на парчиња. Но неговиот глас не беше убедлив. Момчиња, нафрлете им се, извика Петер и во следниот миг од бродот се ширеше звекот од оружјето. Доколку пиратите се држеа заедно, сигурно ќе победеа. Но борбата почна кога тие биле распрскани на сите страни на бродот и трчаат ваму натаму и секој од нив беше убеден дека е последниот преживеан од екипажот. Еден на еден тие беа посилни, но се бореа само за да се одбранат, а тоа им овозможи на момчињата да напаѓаат во пар и да си го избираат пленот. Некои од никаквеците се фрлија в море, други пак се скрија во темните процепи. Но таму беа пронајдени од малиот, кој не се бореше, туку трчеше со светилка со која ги осветлуваше нивните лица. Па така, беа делумно заслепени и беа лесна жртва на разјарените саблји на момчињата. Не можеа да се слушнат други звуци освен звекотот од оружјето и овреме навреме по некој крик или звук од шлапнување на вода, а малиот монотон одбројуваше 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Мислам дека не остана ниту еден кога групата подивени момчиња го обкружи Кука, чиј живот се чинеше како да е магично заштитен, држики ги настрана во тој круг на огнот. Ги средија неговите кучиња, но се чинеше дека овој човек е достоен сам да се бори со сите нив. Малку по малку го затвораа кругот околу него, а малку по малку и тој си правеше празен простор. Дигна едно од момчињата со својата кука и го користеше како штит, додека друго момче, кое само што го распори со својата сабја Мулинс, влезе во рингот. Соберете си ги сабјите, момчиња, им рече на другите. Овој човек е мој. Во тој миг, Кука одеднаш се најде лице в лице со Петер. Другите се повлекоа и направија круг околу нив. Долго време двајцата непријатели се гледаа еден со друг. Кука малку трепереше додека на лицето на Петер беше исцртана една чудна насмевка. «Пан, пан!» конечно рече Кука. «Значи сево ова е твое дело!» «Да, Джеймс Кука!» гласаше грубиот одговор. «Сето тоа е моје дело!» «Горделиво и безобразно детиште!» му рече Кука. «Подготви се за судниот час!» «Мрачен и зол човеку!» му одговори Петер. Подготви се и ти. Не изговорија веќе ниту збор и се впуштија во борба. Па извезно време, борбата беше изедначена. Петер беше многу вешт со сабијата и со зашеметувачката брзина и избегнуваше ударите. Понекогаш правеше трик со удар, со кој се пробиваше низ одбраната на непријателот, но неговиот краток досек го ставаше во неповолна положба и не можеше со својата челична сабја да ја погоди целта. Кука, не помалку брилијантен, но не толку вешт во играта на зглобовите, го истурка наназад благодарение на првите удари што ги зададе. Тој се надеваше дека ќе заврши со него со неговиот умилен потез, кој што го имаше научено многу одамна од Лонг Джон Силвер во Рио. Но на негово изненадување, потегот беше одбивен повторно и повторно. Потоа се обиде да му се доближи да стави точка со својата железна кука, со која цело време го распоруваше само воздухот. Но Петер се свитка под неа и со силен залет го прободе во ребрата. Кога ја виде собствената крв, која имаше чудна боја и од која се страмеше, Кука ја испушти сабијата од раца и беше препуштен на милост и немилост на Петер.
Сега! Вреснаа сите момчиња, но со величествен гест, Петар побара од својот противник да ја земе сабијата во раце. Кука веднаш ја зеде сабијата, но беше преплавен од трагични чувства, бидејќи Петар со тоа покажуваше дека е во добра форма. До тогаш сметаше дека тоа е некој демон со кој се бори, но сега го обзедоа сомнежи. Пан, кој си и што си ти? Кука праша со засипнат глас. Јас сум младост, јас сум радост. Без размислување му одговори Петар. Јас сум мала птица која само што се испилила од јајцето. Се разбира, тоа беа безмислици, но беше и доказ за несрекниот Кука, дека Петар нема поим ниту кое, ниту што е. А тоа представуваше врв на добрата форма. Одиме повторно, извика во очај. Сега се бореше како човечка пиралка и секое замавнување на таа страшна сабја се чинеше дека ќе ги пресече на половина кој било двајца мажи или момчиња што ќе му се испрачат. Но Петар леташе околу него и самиот ветар што се создаваше при замавнувањето го носеше подалеку од зоната на опасност. И повторно се залетуваше кон него и го забодуваше. Кука безнадежно се бореше. Неговото дивјачко срце веќе не го посакуваше животот, туку имаше само една желба. Пред за секогаш да замине, да го види Петар како ја губи формата. Одеднаш ја напушти борбата и на брзина влезе во магазинот со барут и го запали. За 2 минути бродот ќе експлодира на парчиња. Сега дури ќе видиме во каква форма е, си помисли. Но Петар излезе од магазинот за барут со гранатата, враце и мирно ја фрли во морето. Но каква форма покажуваше Кука? Иако беше човек во заблуда, драго ни е, без при тоа да сочувствуваме со него, што на крај тој остана доследен на традицијата на неговата раса. Останатите момчиња летаа околу него, подсмевајки му се и презирајки го. Тој се детеравеше на палубата и беспомошно замавнуваше по нив. Веќе не мислеше на нив. Со мислите беше одлетал во полињата каде што како дете си играл, или од каде што бил избркан, или пак ја наблюдувал играта од некој дзид. И чевлите му беа како што треба, и половината му беше како што треба, и вратоврската му беше како што треба, и чорапите му беа како што треба. Джеймс Кука, иако не беше некаков херојски лик, збогум. Дојдовме и до неговите последни мигови. Кога го виде Петар како се придвижува кон него со камата крената во воздух, скокна на оградата со намера да се фрли во морето. Не знаеше дека крокодилот го чека затоа што ние намерно го соправме часовникот за да не знае тој. Тоа беше мал знак на почит од наша страна за крај. Имаше уште еден последен триумф за кој мислам дека не треба да му замериме. Додека стоеше на оградата, свртен наназад, гледаше како Петар се движи низ воздухот. Со гест го замоли да го удри со ногата, па затоа Петар го удри, наместо да го прободи. На крајот Кука го доби подарокот што толку многу го очекуваше. Лоша форма, весело извика и задоволен заврши кај крокодилот. Тоа беше крајот на Джеймс Кука. 17, запеа малиот. Но не му беа точни бројките. Таа вечер, 15-мина ја платија казната за своите злодела, но двајца успеаја да се доберат до брегот. Старки беше заробен од индијанците, го принудија да биде дадилка на сите нивни бебиња, што е многу тажен крај за еден пират, и Сми, кој од тогаш талкаше по светот со своите очила и преживуваше од денес до утре, фалејки се дека тој единствениот човек од кој се плашал Джес Кука. Се разбира, Венди стоеше настрана и не учествуваше во борбата, иако со самото тоа што го гледаше Петар како се бори,
и се насузија очите. Но сега откако заврши сето тоа, таа повторно беше во главна улога. Венди ги фалеше подеднакво и задоволно затрепери кога Майкл ја го покажа местото на кое што убил еден пират. Потоа ги одведе во кабината на Кука и им го покажа часовникот што висеше на еден клинец. 1:30, покажуваше тој. Но следуваше најголемиот настан за сите. На брзина ги однесе да си легнат во малите пиратски кревети. Сите освен Петер, кој се перчеше нагоре надолу низ палубата додека конечно не заспа крај топот. Таа вечер сонуваше еден од оние сонови и плачеше долго време додека спиеше. А Венди цврсто го држеше.